Голем број неправилности и злоупотреби регистрираа наблюдувачите на Цивил денеска. Наблюдувачките тимови на Цивил Центар за слобода во рамките на проектот Слободни и ненасилни избори денеска беа насекаде низ земјата. Некаде околу 160 граѓанки и граѓани се вклучија во нашите тимови и не се регистрирани големи инциденти, не е регистрирано насилство. Меѓутоа, овие локални избори уште еднаш покажаа и докажаа дека се отворени големи и сериозни прашања на системот и неговата злоупотреба од главните актери во изборниот процес. На оваа пресконференција ќе излеземе само со дел од нашите сознанија и информации кои се собрани од теренот денеска. За повеќе информации во текот на ноќта кои ќе се соберат, кои ќе се анализираат и класифицираат, ќе известиме повеќе на нашата следна пресконференција. Исто така, еден поширок, голем извештај ќе биде објавен на крајот на изборниот процес. Најнапред констатираме дека предизборниот молк беше прекршуван во голем број случаи, навистина голем број случаи во целата земја. Гласањето во Кичево и Струга, наспроти стравувањата, протече релативно мирно. Но останува допрва да се видат последиците од националистичката реторика, започната уште во текот на предизборната кампања, а која може да резултира со понатамошно ескалирање на меѓуетничките односи, тензии и конфликти. Тепачки расправи се регистрирани во општините Шуто Оризари, Могила и Чаир. Евидентирање на гласачите од страна на партиски активисти се забележува во голем број општини во државата, што претставува притисок врз гласачите. Се регистрира и голем број лица кои не се наоѓаат на избирачките списоци во повеќе општини, меѓу кои се и Долнени, Дебреште, Куманово, Тетово, Теарце и така натаму. Од друга страна, гласачи кои сакале да гласаат, им било кажано дека веќе гласале, односно некој друг гласал наместо нив. Партиски активисти ги собираа гласачите денеска од нивните живеалишта и организирано ги носеа на гласање. Во неколку случаи нашите набљудувачи регистрираа лица кои гласале и по два пати со различни лични документи. Ова е придружено со поголем број случаи каде лампите не функционирале или не се користеле воопшто во текот на гласањето. Групно и семејно гласање се регистрира во повеќе општини, исто така на повеќе места се забележува повреда на тајноста на гласањето од страна на гласачите, самите покажувале за кого гласале. Во неколку општини се забележаа и така наречените бугарски возови. Успешно се справиле комисиите во два наврата. Малцинските заедници се жалат на сериозни притисоци и уцени во голем број општини во Република Македонија. Многу информации доаѓаат до Цивил и за купување гласови. Пари, храна, долгови во дуќани и многу други форми на поткуп се забележани низ целата земја. Меѓу останатите вакви случаи се забележани во Пласница, Кичево, Куманово, Кавадарци, Тетово и така натаму. Агитирањето на денот на гласање се забележува во повеќе општини, вклучувајќи го Куманово, Чашка, Кичево, Чаир, Зелениково и така натаму. Особено проблематична е злоупотребата на деца кои на денот на гласање веат партиски или етнички знамиња. Злоупотреби се забележани од страна на професори во неколку средни училишта во Скопје денеска. Од учениците е барано да гласаат за одредена политичка партија, оние што се полнолетни, а тоа истото да го докажат со снимка од мобилен телефон, а во замена за тоа им е ветувано поправање на лошите оценки. Шуто Оризари се издвојува по бројот на инциденти, тепачки, поткуп, превоз на гласачи, попречување на работата и заканите до новинарите, попречување на гласачите да гласаат и така натаму. Забележани се увезени гласачи од Албанија во пограничните општини, односно гласачи кои користат албански пасош за гласање. Фотографирање на гласачките ливчиња за да послужат за доказ дека некој гласал за одредена партија исто така беше регистрирано во повеќе наврати. Според информациите од набљудувачите на Цивил, до 18 часот се забележуваат тензии, односно групирање на активисти од опонентни партии во Прилеп, Липково и Велес. Денеска имаше и директна закана од партиски активист на една партија до наш набљудувач во една општина. Имаше и спречување на набљудувачите на цивил од страна на избирачките одбори во Скопје, Крива Паланка, Куманово и Велес, со образложение дека немаат писмени потврди од ДИК. Наспроти уредните акредитации токму од ДИК и легитимациите од цивил. По нашата реакција во ДИК, оваа ситуација сепак не се промени во целост. Имаме и основан сомнеж во случајот на лажно претставување на двајца набљудувачи во името на цивил. Високи државни функционери и пратеници денеска беа партиски набљудувачи во Кичево, нешто што е дозволено со закон, меѓутоа не сме сигурни во легитимноста на таквото однесување. По гласањето на изнемоштените лица во саботата, во една општина претседателите на изборните комисии пликовите со гласачките листови си ги понеле дома. Тајноста на личните податоци беше повредувана во голем дел случаи, во голем број случаи во текот на предизборната кампања, како и за време на предизборниот молк на многу различни начини. На крајот, би сакале, во името на Цивил Центар за слобода, да апелираме до сите граѓанки и граѓани на Република Македонија да се воздржат од славеничко пукање и друг вид насилство во текот на претстојните часови пред или по соопштување на изборните резултати.